Немав малку доверба во целата работа, но сега сум убеден дека ова е добра идеја, беше добра идеја. И тоа е нешто што навистина се уште е остварливо, но и е амбициозно. Бидејќи 20 и 25 треба да имате на ум дека треба да се завршат преговорите во 23-тата, што е скоро утре. Втората последица на оваа стратегија е сообщението дека нема веќе да прифаќаме нови земји членки без нерешени конфликти со своите соседи. Во комбинација со датумот, тоа предизвика некој вид на креираше по-голема енергија за адресирање на некои прашања. Највидливото и највозбудливото беше решавањето на спорот со името. И сега правиме се за да им помогнеме на земјите да ги убедат граѓаните дека ова вистинскиот начин. Веќе ги видовме првите резултати и бенефиции од ваквата одлука.